Над 250 микро, мали и средни претпријатија, меѓу кои текстилни и кожарски компании, досега пројавиле интерес за аплицирање за средства од Фондот за иновации и технолошки развој во рамките на третиот столб од планот на владата за економски раст и развој. На располагање на фирмите се вкупно 185 милиони денари, наменети за кофинансирање на предлог проекти кои содржат иновативни компоненти и осовременување на производствениот процес. За првиот инструмент, кој што е наменет за микро и мали претпријатија, кофинансирањето е во износ од 30% и максимален износ по предлог проект, кој што е до 10 милиони денари. Вториот инструмент е наменет за микропретпријатија за предлог проекти до 5 милиони денари и кофинансирање до 30%. Кај третиот инструмент, кофинансирањето максимално од страна на фондот е 70%, со максимален износ по предлог проект до 20 милиони денари. Со средства во висина до 1 милион денари ќе се поддржат проектите за обука и стручно усовршување на младите лица.